Почитувани гледачи, денешни гости во Дневникот на Канал Плюс телевизија се господинот Благој Механџиски, собственикот на најголемата фармацевтска компанија во Македонија Зегин, заедно со портпаролот на општина Берово, господинот Марин Демировски. Добро дојдовте во Дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро ве најдов. Поводот за денешното гостување во Дневникот е манифестацијата која што ќе се одржи од 27 до 29 август, Етносквер фестивал. Докаде е организацијата на оваа манифестација и што се ќе понуди? Така, традиционално и оваа година општина Берово го организира Етноплоштад фестивалот. Оваа година малце во проширена варијанта, заради тоа што веќе во организацијата се вклучи еден наш долгогодишен пријател, кој е исто така по потекло од Берово, тоа е господинот Механџиски, и оваа година ќе имаме едно проширено издание на Етноплоштад фестивалот, кој се надевам за сите љубители ќе биде една убава можност да поминат неколку дена во најбојот дел од државата, тоа е во Берово. Така, што се ќе понуди оваа манифестација? Етнофестивалот има еден интересен концепт, значи уште пред 6 години кога го креиравме, дизајниравме фестивалот, сакавме да вклучиме она што е да го презентираме, она што е најинтересно за регионот, за Малешевскиот регион, поврзано со здравата храна, со традицијата, со етнологијата и се разбира и музиката која што е неизбежен дел од таков вид на манифестации. Од оваа година малце проширено, во музичкиот дел имаме поширока програма од минатите години. Минатите години одевме повеќе со етнофјужен музика. Сега вклучивме така и покомерцијална музика за да допре до пошироката народна маса, така да кажем. Така, значи ќе имате гости од Балканот, од Македонија, буквално од секаде. Која е најголемата звезда која што ќе доаѓа во Берово? Значи и оваа година имаме честа во Берово да настапи една од најголемите балкански звезди, тоа е Здравко Чолич. Така. Име кое е легенда за многу голем за многу генерации, така да кажем. Покрај Здравко Чолич имаме исто така многу други големи звезди. Имаме гости од Франција, една група која ќе настапи, и еден познат и интересен изведувач од Австралија. Интересен концепт, интересна програма. Така за сите оние кои што ја сакаат добрата музика, добрата забава, здравата убава храна, можат да дојдат во Берово и да уживаат. Господине Механџиски, вие како беровчанец го помагате при организација на овој фестивал. Што значи ова за вас како беровчанец? Прво, поздрав до сите граѓани на Источна Македонија, каде сте присутни со овие медиумски ваши пораки и убави емисии, и воедно да им порачаме на сите наши, да речем малешевци, каде да се, за Богородица Берово да се. Тоа е порака до сите, а во исто време ние ќе се погрижиме да им обезбедиме покрај на нашите малешевци и беровци задоволство и на нашите гости мега спектакл со тоа што го обезбедивме да присуствува на еден бесплатен концерт, најпопуларната, мога да речем, балканска мега звезда, за сите генерации има популарност, како што рече претходниот представник на општина Берово, и во исто време ги каним и сите и од соседна Република Бугарија да дојдат да не посетат, бидејќи и таму се вика Малешево, и таму има малешевци, така да ние ќе направиме се да го тоа е на по-широко поле експонираме во позитивна смисла овој етно фестивал. Покрај Здравко Чолич, кој е наш личен пријател на Зегин, бидејќи ние имаме спонзори и во Белград на 2 концерта, обезбедивме таму околу 60.000 публика, во Сараево бевме, во Скопје, и во Охрид, во Берово и така. Значи, да кажем дека ние претходно беме и првите спонзори на нашиот покоен и познат исто така мега се уште присутен Тоше Проевски. Така да ние на нашите гости, да речем, како е сега зборувам и како беровец и малешевец, ќе им ја понудим и нашата гостопримност, секаде присутна, секаде позната, нашите
производи, тоа е на производите на млекара Беро, бероското сирење, бероскиот компир и познатите бероски, шумски, мршески, онака овошја и да речем зеленци, чаеви и така натаму. Само да напоменам дека ние на нашите, треба ги запознаеме нашите гости, дека Беро е еден од најчистите екоцентри во Европа. Така да ние ги чека нашите гости бесплатна порција на хемоглобин. Така и нашето мото на повикот да дојдат, бидејќи веќе имаме интересирани од Царево, од Војводина и така натаму. Сето тоа сакаме да дојдат да го видат. И кој еднаш ќе дојде во Мршевијата, тој за секој пат ќе ни биде гост. Сакам да посебно нагласам производите во Беро, зашто се познати насекаде. Видите, во Беро има единствено место каде има 470 лековити билки и во тоа е тајната на сите производи, бидејќи тие и кога гнијат и кога паѓаат, тие поплодуваат земјата, значи пак се врши репродукција на тие квалитетни особини кои ги дала исклучиво на Берово. Реков дека Берово има и некаде преко 200 ензими кои ги ретко сречаваат во некои геопростори. Сето тоа прави Мршевијата, значи да биде горда, да се пофали да речеме, и затоа ние инсистираме, мислам, организаторите, општината, Зегин и другите, фармацевтски куќи кои ќе се уклучат, ќе бидат запознаени, ќе бидат упознаени од организаторот, општината. Сето тоа да им се долови да секој пат кога ќе дојдат во Беро да знаат дека во Беро има нешто што не можат да го најдат на друго место. Да не е тоа себично рекламирање, затоа не викаме дојдете, уверете се. Приложението ќе им го покаже. Така, дали фармацевската куќа Зегин ги користи сите природни ресурси на Мршевијата? Видите, ние сега отворивме ланец на здрава храна, продавници да речем, бидејќи и мотото на неа дека направете да храната ви биде лек и не дозволете лекот да ви постане храна. Таа е од Хипократ испратена веќе пред неколку векови, порака до сите, да речем, нации, народи кои после ја следат таа порака и ние дојдовме до еден момент да стварно храната веќе ни представува за нас лек. А тоа имаме готов производ, од таа порака тоа е Мршевијата, која има многу квалитетни производи и ние отвараме пункти во цела Мршевија за откуп на сите производи кои ќе ги бидат во домашно производство. Така да ќе поведеме како швајцарците што производат домашни саат и ние ќе им дадеме можност на нашите мршевци и од Делчевско и од цела Источна Македонија да ги производат во домашна формула, во домашна метода и секој да си стои зад неговиот бренд. Така да сите мршевци на некој начин ќе бидат присутни во нашите 30 новоотворени продавници за здрава храна и во исто во 126 апотеки кои ги имаме во моментот на просторите и во исто време околу 40 апотеки во Србија, Република Србија. Значи сето тоа сакаме да го представиме и затоа користиме таа мега, да речем, мега спектакл кој ќе ги анимира сите кои ќе го чуат и порака и затоа и вас да речем замоливме да ни дадете еден простор да им се обратиме до вашите читатели и нормално нашите досегашни посетители и идни потенцијални. Оваа кампања Healthy Food by Zegin, значи токму ќе биде на оваа манифестација. Дали ќе се развива во источниот регион оваа кампања? Па како што реков, да, како што реков, ние имаме и тука, морам и да се заблагодарам на соработката на вашиот градоначалник, мојот драг колега Захариев Иличо, кој е еден од, да речем, доените и лидерите на промоцијата на лековитите билки, на фитотерапијата и точно ние на тој проект го користиме и неговиот досегашен труд, бидејќи ја го следев него и од студирање па досега и мога да речем тоа е наш играч во поглед на науката, зборам, како научник, како стручнак и секој пат сме го поддржавале и тоа е ова што го правиме е во соработка со него, бидејќи он нема планина кој детално не ја обработил во Источна Македонија, поготово Мршевијата. И затоа ние сето тоа не е вака случајно. На Зегин не му личат мали проекти.
Зегин е веќе, мога да кажам, мултинационална компанија, присутна е веќе некаде во 11 земји во Европа. Ние соработуваме со преко 70 институти, со агенции за храна национални, од Америка до Јапан, до Нов Зеланд. Исто така имаме преко 170-150 институти кои работат за здрава храна, мислам, на полето од здравата храна. Сето тоа ние сега сакаме да го представиме, како што реков, на Зегин нема улична импровизација. Да се разбере. И од тој аспект, и само да ви кажам дека единствено производите што ги на Фарма Витал од Германија, на шпанската фирма, на Healthy, здрава храни од Франција и други републики, Супер диет, мислам држави, сите тие ние ќе ги тоа се светски лидери. Исто така ние сакаме да промовираме и пробиотиката како дел од нашата навика, поготово во Македонија не е толку и сега е нова тренд, тоа се пробиотиците и ние ги имаме најдобрата фирма од Енглеска. Тие пробиотици се бариери за нашите да речем имунитетни слабости. И затоа ние преку таа фирма, значи, ќе го споиме и традиционалното од Источна Македонија, од нашиот крај и нормални од други места во Македонија, каде имаме можност да го утврдиме потеклото и генезата на здравата храна, неконтаминирана начин и начинот на кој досега проработуване сакаме да го задржиме како бренд и на локалитети, мислам, географски локалитети. Имаме, например, Кривопаланачки компир, не лошо тоа. Имаме, рецимо, од Мариовските делови, имаме горе од Лазарополе. Значи, ние сите тие делови сакаме да ги промовираме на светската сцена, бидејќи ние имаме, да ви кажем, некаде околу 24.000 артикли, тука ги сами лековите, лекарските помагала, медицински потрошен материјал. И тука сме лидери, мога да кажем, на Балкан далеко, значи пред сите. Ние имаме некаде 7 до 8.000 повеќе производи во нашите продавници, кои се за разлика од другите, значи присутни наши, да речем, не би ги рекол конкурентни, него партнери и содружници во тој бизнис. Исто така сакам да кажем и дека ние во нашите производи држиме тезата дека е најевтино и како во досегашната 26 годишна присутност на Зегин на македонските простори, по основ на поевтини цени до 60% во однос на конкурентните, им прелеа околу 300 милиони евра на нашите ценети потрошувачи во однос кога би ја земале тие на друго место. Ова исто така ќе биде со храната, бидејќи да се разбереме, здравата храна е и најевтина храна. Точно. Затоа и тоа е мотото и ние тоа сакаме да е присутен за сите џебови и уште едно да се разбереме. Нашите традиционални обичаи кои ги сега наследуваме, ги читаме во литературата, пренесени од различни умови, ние гледаме дека точно нашите дедоци се хранеле со здрава храна. Така да, и тоа е, секој градче, секој село во Македонија има некој бренд, би рекоа бренд, значи фамилиарен, локален, например тука е ајварот, тука се други речи маџунот, например, ја ќе ви кажам, маџунот е исто така редок специјалитет. Ние сега пуштаме за нашиот маџун кој го пушаме она порака дека во колку некој најде подобар еликсир од него на пазарот, ние даваме 50.000 евра. Значи, сакаме да се докажеме во пракса, не само да имаме гласни жици, разбираше, и методологии да ги анимираме нашите потрошувачи и пријатели. Ние сакаме приложеното да зборува повеќе за нас. И затоа ја ги канам сите да дојдат во Малишевијата во Беро на 27 да го видат и мега концертот, а исто така и нашата генерација, мислам, и се уште е популарен кањас и незаборавена и уште кој е присутна и ги полни салите така, и најголемата балканска звезда за сите генерации. На сите генерации, тоа е Здравко Шојич, а во исто време народот на Есма Реџепова. Така да ние и Есма Реџепова ја ангажираме да дојде, во исто време ние имаме и од Благоевскиот град, мислам, од Народна република Бугарија, исто така игрорна група, која исто ќе присуствува и ќе направиме еден микс, значи, на дела кои се присутни, кои не се
забораваат. И во тој контекст ние сакаме Беровскиот фестивал да стане традиција, да биде Манифестација незаборавен, да им слобода. пренесеме на генерациите и јас го замолувам и се надевам дека портпаролот на општината ќе си остане на зборот дека стварно се ќе направиме да се помине на осеќаат најдобар нашите гости на најдобро ниво. Така. Значи, дефинитивно, оваа манифестација ќе биде една од најдобрите што ќе се одржат ова лето во Берово, под мотото Здрава и искрена заедно со најголемата фармацевтска компанија Зегин. И за крај, само дали колку гости очекувате во Берово и дали имате доволно сместувачки капацитети? Значи, од 27 до 30 ќе бидат најубавите денови во Берово. Тоа е јасно и очекуваме бројка околу 100.000 посетители кои овие денови треба да го посетат регионот. Така, јас ви благодарам што одвоивте време да дојдете во дневникот на Канал Плюс телевизија. Благодариме на вас и поздрав до сите гледачи. Така, почитувани гледачи, ова беа нашите гости, а сега следуваат вестите од спортот и од светот.